Детската градинка Вера Циливили Трена успешно реализира еколошки активности за собирање батерии и електронски отпад. Во процесот се вклучени децата, родителите и наставниот кадар. По повод денот на батериите, 18 февруари, ние како градинка организиравме акција за собирање на батерии, електронски и електричен материјал. Денес имаме гости од Друштвото за управување со отпад, Нула отпад, и представници од Обштина Штип, каде што проследивме една приредба од страна на дечињата. Мислам, со гордост сакам да кажам дека целта е постигната. Можеме да видиме дека е собрано доста електронски, електричен материјал, батерии, и да се заблагодарам на родителите и вработените за вложениот труд. Денес децата со еколошки рецитал рециклираа и селектираа електронски отпад. Цела година чечарно чите че дручиме за екологија учи. Естрички систем. Притрваме разгружуваме, цртеме цалетаме, имаме подхарти и пластика и електричен отпад правим. Отпадот го селектира. Понекогаш го рециклирам. Учам како од старо се прави ново. А то рециклирање не е никакво матертирање, туку висинско уживање. Тобај во градинка редовно од отпадот го селектирам. И оно што и може го рециклирам. Ја знам дека опасниот отпад се става на одредено место. Нулта отпад ги поврзува еколошките активности поврзани со електронскиот отпад. Се надевам дека ова нема да биде проект кој што ќе заврши тука. Дечињата се оние преку кои се пренесува пораката до родителите, што е штетно, што не е штетно, а каде на вистина треба да завршат батериите и електронскиот отпад. Градинката Вера Целивили Трена и во наредниот период продолжува со реализација на низа еколошки активности.